првото прашање, дали постојат податоци колку луѓе во земјава се со Даунов синдром? Па, во однос на тоа прашање би можел да ви кажам дека не постои специфичен регистар за лица со Даун синдром и според светската статистика преваленцијата или фреквенцијата на појавување е едно новородено на 700 раѓања широм светот. Може да се каже дека во 60% од спонтаните абортуси се плодови со Даун синдром и исто така 20% од сите мртвородени деца се деца со Даун синдром. Инаку за САД Соединетите американски држави има податоци, например 3400 новородени деца има секоја година, а се предпоставува дека околу 400.000 лица во Соединетите американски држави го имаат овој генетски синдром, кој што представува една од најчестите причини за интелектуална попреченост во светот. Се појавува кај сите етнички групи, ниедна не е поштедена, кај сите раси и зголемен е ризикот со пораст на мајчината возраст. Значи над 35 години мајка жена која што сака да постане мајка има зголемен ризик за појавност на овој генетски синдром. Вие во среда ќе одржите предавање на темата како може да се потекне независноста на луѓето со Даунов синдром. Па како може во Македонија тоа да се направи? Па добро, насловот ќе биде дали Даун синдромот е доволно разбран во Македонија, во кој што една од темите ќе биде обработено тоа за поттикнување на независноста на лицата со Даун синдром. Морам да признам дека тие мораат да бидат социјално вклучени или инклудирани во нашето општество. Впечаток е и на родителите и на стручњаците дека тоа не се случува кај нас баш така како што треба. Имено, јас кога сум бил на студиски престој во Холандија, Германија и други земји членки на Европската Унија, сум имал прилика да бидам послужуван од лица со Даун синдром во кафетерија, во ресторан. Најнормално, значи како и сите невротипични лица, тие можат да ја завршат оваа работа или некои други поедноставни работи, па дури и можат да склучуваат и бракови. Има сведок сум бил, например, во западноевропските земји, како лица со Даун се во брак. Друго е прашањето во однос на фертилност, односно способноста за оплодување, каде што кај жените со Даун синдром имаат одредена способност да бидат оплодени, а за машите малку потешко оди таа способност за оплодување. Инаку, конкретно да одговорам за независноста на лицата, треба да ја зајакнуваме креативноста на лицата со Даун синдром, че максимално да ги искористиме нивните преостанати интелектуални способности, не да ја гледаме попреченоста и колкав е квоциентот на интелигенција, туку да гледаме се она што е преостанато и креативност. Тоа во суштина се лица кои што можат да бидат креативни. Например, во Хрватска имаме одлични контакти со Сдруженијето Трисомија 21 и со уште една здружение од Загреб. Има младинци со Даун кои што пишуваат поезија, па потоа им се објавуваат тие стихозбирки или кои што сликаат одлично. И кај нас има едно дете, младинец, кој што исто така доста убаво слика. Потоа има едно друго дете кое што може да поезија, но тоа се мали случаи, затоа што кај нас се смета дека стимулацијата уште во основното образование не е доволна за овие деца, бидејќи не се доволно вклучени во редовното образование. Се разбира, оние кои што се со потежок степен на интелектуална попреченост и не можат баш да го посетуваат редовното образование, но оние кои што се со лесна интелектуална попреченост, секако дека би можеле да бидат вклучени во редовните училишта, а за тоа предуслов е пред некој ден најавија министерот за образование и наука господинот Панче Кралев најави дека би требало во сите редовни училишта да има најмалку по еден дефектолог. Ние како институт за дефектологија, јас како вработа на институтот за дефектологија, постојано инсистираме, притискаме надлежните министерства да се реализира тоа да има по еден дефектолог. Потоа треба да се отстранат сите можни бариери и бришења на граници. Например, неодамна имаше еден случај во еден младинец кој што го славил својот 21 роден ден во еден од скопските кафичи не бил пуштен, токму поради тоа што поинаку изгледа од другите и не ја носел личната карта за да докаже дека е полнолетен. Така што од страна на вратарот на тој дотичен, сега да не му го спомнам името и да не правам реклама на тој кафич, бил сопрен тој и неговото друштво да може да си го прослава. Тоа
во САД или во западноевропските земји не сме да се случи, буквално може и да одговара тоа лице за прекршување и за дискриминација. Значи мораме да ги зајакнеме мерките на антидискриминација како на лицата со Даун синдром, така и на сите останати видови на инвалидност. Потоа треба да ги зајакнеме раното учење и вештините, значи со методи на едукација, со учење 1 на 1, уште од најрана возраст со техниките на рана интервенција можеме да да се следат сите тие принципи за рана интервенција, да постигнеме големи резултати со оваа популација на лица со Даун синдром и секако да ги охрабруваме да развиваат пријателства, да посетуваат спортски надпревари, да посетуваат концерти, да одат во кино, да одат на представи и така натаму. Помнавте позитивни примери од странство кои што сте ги забележале. Како овие луѓе се третирани во Македонија? Со какви бариери се среќаваат, освен оној негативен пример што го спомнавте за момчето кој што не можело да влезе во кафич поради дискриминација? Па еден од тие примери што ви го кажав е тоа. Други бариери се на пример тешкотијата во изнаоѓање на работно место. Има лепеза на активности во кои што овие лица со Даун синдром можат да се вклучат и секако дека ние како институти, како стручњаци секогаш ги потикнуваме, работодавачите да се вработуваат вакви лица и да можат тие да си стекнат личен доход и така да не бидат на терет и товар на општеството туку и на семејството, туку да можат самите да привредуваат и да работат. Значи на секој можен начин треба да се потикнува да се едуцираат за одредени активности, тоа во средното образование, во училиштето Свети Наум Охридски, таму добиваат одредени знаења за одредени типови на занаети овие деца кои што посетуваат редовно училиште. Тоа е посебност училиште за средно образование Свети Наум Охридски во населбата Капиштец. Така што, значи има многу негативни примери кои што ние секојдневно се среќаваме. Сега посебно освен овој што е од неодамна, не би сакал да ги издвојувам и да ги едноставно невработувањето е секако лош пример како во нашето општество се маргинализирани овие лица или на пример инсистирањето понекогаш по секоја цена да одат во посебно основно училиште, а тие на пример имаат лесен степен на интелектуална попреченост и можат да посетуваат редовно училиште во кое што секако има дефектолог, кој што е добро обучен за да им ја даде таа потребна едукација. Мора да се воспоставуваат посебни стратегии за учење, како би можеле да очекуваме напредување во интелектуалните способности на овие деца, инаку тие се по природа доста емотивни, доста дружелюбиви, да кажам, бараат пријателства, бараат другарување, сакаат да работат, не се мрзеливи. Значи со една добра едукација, со една добра стручна подготовка, се разбира малку е потешко нели за на факултет, бидејќи со умерена интелектуална попреченост тука тешко би можело, па и со лесна, но до средно образование би можеле да се вклучат и сега се повеќе и повеќе се реферира подолг живот. Например, ако порано пред 20-30 години се сметало дека тие живеат до 20-30 години, сега дури се забележани лица над 60 годишна возраст да имаат животен век. Спомна се за образованието, дека се инсистира по секоја цена тие да одат во училишта за деца со посебни потреби, наместо да бидат примени во регуларно во основните средни училишта. Кој најмногу прави проблем? Дали родителите не сакаат да ги запишат или пак училиштата одбиваат да ги примат децата? Комплексен е проблемот и одговорот ви лежи во прашањето и тие понекогаш и родителите, и исто така кои што понекогаш и самите училишта знаат да направат проблем, значи да направат една обструкција, да кажат ние не сме способени за вакво дете, однесете си го специјално или во посебно училиште, или пак обратно имаме и примери кога родителите по секоја цена инсистираат да оди во редовно училиште, на пример, а тоа е дете со умерена или да не речам и тешка поретко интелектуална попреченост и тоа тешко би можело да се вклопи во едно редовно училиште. Така што проблемот е и во надлежните институции и понекогаш во самите училишни одбори или кај директорите на училиштата, а понекогаш и кај самите родители кои што ги преценуваат или ги подценуваат своите деца. Добро, во ред, ви благодарам, тоа е нешто ми беше потребно за прилогот што ќе го правам.